Едни од најголемите градежни активности во државата се градежните активности во патната инфраструктура. На слајдот што го гледате, мислам дека најсликовито се покажува дека во овој момент во Република Македонија се градат патишта како никогаш досега во историјата на нашата држава. Во моментот се завршени во минатата година 192 километра во вредност од 30 милиона евра, апроксимативно, и тоа се зелените линии. Тоа е малце и точно заради тоа градежните активности минатата година беа мали. Меѓутоа, она што е важно, од почнатите проекти кои што се сега во реализација и во тек, тие се со вредност од милиарда и 35 милиона евра и 363 километра должина, а она што ќе се започне оваа година е со должина од 421 километар или 236 милиона евра. Односно, сѐ заедно вкупно се интервенира на 977 километра со милиарда 300 милиони евра. Сето ова гарантира дека ова се проекти кои што се веќе обезбедени технички, финансиски и се во редот на имплементација.